Мојата денешна гостинка е млада писателка во своите рани 20-ти години, но иако е млада, таа веќе е автор на две нејзини дела. Веднаш ги собра позитивните критики од книжевната фела, но и од читателската публика. Ако ви ги спомнам двата наслови кои што се нејзини дела, сигурно да ќе погодите која е таа. Бездомникот со златен часовник и ловци на светолки. И веќе ја имаме во 24 интервју Вера Калин. Добре дојде во 24 интервју. Добро ве најдов, фала на поканата. Уште на почетокот да кажам дека ми е задоволство што имам еден млад автор тука во 24 интервју, затоа што во последниве години се чини дека некако се охрабрија младите автори да пишуваат книги, а ти си една од нив. А секако дека читателската публика ве прими со широко отворени раце. Кажи ми од твоја страна како млад автор, кои се впечатоците? Па, мислам дека секој автор кога пишува пред се очекува да има одредено прифаќање од страна на читателите, бидејќи додека да се дојде до самото издавање или на делото, поминува низ многу верзии и многу преправки и низ многу раце. Така што веројатно до тогаш приказната која што се раскажува е доведена до оној степен кој што би бил прифатлив нели за читателската публика. Меѓутоа многу ме радува тоа што поддршката која што читателите даваат на македонските автори од година во година се повеќе и повеќе расте. Јас не сум многу долго на книжевната сцена, сум така нешто околу 2-3 години. Меѓутоа забележувам голем подем на вниманието кое што пред се ни го даваат како автори. Така што мислам дека тоа се должи на фактот дека тие почнуваат да ги читаат нашите приказни и да ги кршат оние стереотипи кои што ги имале присвоено во текот на годините, дека македонците раскажуваат досадни приказни. Тоа не е така и ние имаме што да кажеме, нели ние имаме што да раскажеме. Така што поддршката што ја даваат наоколу неизмерно ме радува. Што треба да поседува еден писател, односно со што треба тој да биде наоружен за да може да напише една книга, веќе тебе каков беше случајот? Пред се сметам дека треба да биде наоружен со многу самокритика, и тоа е нешто што делумно и недостига на во оваа наша држава, бидејќи немаме доволно критичари на делата, затоа што сите ете така меѓу себе се знаат. Така што на крајот останува на читателите да пресудат, бидејќи тие се оние кои што не ви се блиски и кои што нели најобјективно може да ве проценат, да ги проценат вашите приказни. Треба секако да се чита многу и треба многу да се чита не само литература, туку и теоретски, нели да се поткуваме како автори и нели да бидеме отворени кон тоа да растеме постојано и да си даваме можност на себе си да раскажеме, да раскажуваме се подобри и подобри приказни. Мене ме интересира сигурно дека и читателите, како се создава приказната? Дали однапред ја имаш во глава, од почеток до крај, или пак го имаш почетокот може би, па ја креираш во текот на пишувањето? Знаете, како исто како и секој човек на оваа земја, секоја приказна си има и собствена душа и секоја си бара различен тип на создавање. Исто така и секој автор има одредена рутина која што е следи при создавањето на тие негови дела, без разлика тоа дали е пишување под влијање на инспирација или пак е пишување нели секојдневно, без разлика на тоа дали таа инспирација ќе дојде. Конкретно со Бездомникот од златен часовник, бидејќи тоа беше моето прво дело, почнав ете така не знаејќи каде таа приказна ќе заврши, меѓутоа тоа траеше прилично долго, беа потребни 5 години за да најдам приказната и за мене се виде тоа како доста мачен процес. И затоа решив од тогаш веќе јас да ги пишувам приказните знаејќи што сакам да кажам и каде сакам тие ликови да стигнат. Се разбира дека во текот на пишувањето ликовите понекогаш и си заземаат собствени ставови и собствени патишта кои што ќе ве одведат кон сосема поинакви неочекувани многу често и подобри места. Но сепак ете мора да се знаат одредени маркери во приказната кои што мора да се исполнат за истата да биде нели како што треба. Некои автори пишуваат по некакви сознанија за некакви случаи, настани, така, да. Може би од собствено искуство, може би од околината или пак прераскажана некоја приказна од минатото. Каков беше случајот кај тебе? Јас од секогаш велам дека не пишувам лични приказни, од аспект на тоа дека не пишувам приказни кои што мене ми се доживеани, настаните кои што се во она што го раскажувам, секогаш се измислени. Но сепак, како што поминува времето, сметам дека не може во редовите кои што еден писател ги испишува да не остави дел од себе си и од размислувањата кои што ги има во тој период или пак од луѓето кои што го окружуваат. Најчесто делови од тие луѓе или пак
одредени нивни гестови и навики се сретнуваат и во ликовите, во приказните. Меѓутоа, за тоа многу често и писателот и самиот не е свесен и се дознава дури од како повторно ќе се ја препрочитате приказната која што сте ја напишале. Така што, ете, може би несвесно оставам делови од себе во моите приказни, но тоа не го правам намерно. Генерално, сакам да ги истражувам световите кои што самата не би можела да ги искусам. Дали се случува да се стигне до негде, па, ете, ти како автор, да се предумислиш и да, од почеток да прераскажеш приказната или ситуацијата или друг правец да, да во друг правец да тргнат настаните во книгата? Тоа апсолутно е неминовно дека тоа се случува. Затоа што еве со бездомникот имаше околу 20-тина преправки, 8 беа целосни од почеток до крај. Пред се затоа што ја почнав кога бев многу млада, не знаев, не се познавав себе си доволно за да можам да ја создадам таа приказна. И нормално секогаш кога пишуваме се обидуваме да ги ги создадеме работите онака како што ни изгледат во главата, а не секогаш тоа добриот начин и не секогаш работите кои што ние ги размислуваме и разбираме и останатите од страна би ги разбрали на тој начин. Така што преправките се нешто што низ кое што секоја книга мора да помине. И за мене тоа е најинтересниот дел од пишувањето, бидејќи најтешкото е кога се борите со бел лист хартија, додека пак вистинската креативност за мене доаѓа кога само давате облик на тие зборови кои што веќе сте ги стурили на хартијата. Колку Вера Калин чита други автори и кој? Секако дека секој мора да чита. И дали домашни, странски или? Во последно време почнав многу да читам домашни автори, ме интересира што што пишуваат. Секако дека се обидувам да читам секаква литература од сега се запишам на книжевност, така што ги читам и нели делата кои што таму не ги даваат да ги читаме. Читам од популярна литература, да видам што е тренд во моментот. Се разбирам и малку по-теоретски, се обидувам сега да се насочам во последно време. А и секако тука се македонските автори застапени во мојата книжевна лектира, затоа што сметам дека во последно време стануваат се подобри и подобри. А има многу приказни за кои што ние не сме биле свесни дека постојат, а се навистина вредни да бидат прочитани. И секако тука е богатството на јазикот, кое што македонскиот автор може да ни го, донесе, односно да ни го прикаже, а кое што не може да се долови со книжевните преводи. Не секогаш нели може да се долови со книжевните преводи. Така што тоа, таа јазична чистота на авторите сакам да ја доживеам нели онака како што е прв пат создадена. Сметаш ли дека со текот на времето и со читањето на повеќе и повеќе голем број на книги, како и ете може би и стручна литература која што помага за подобрување на пишувањето, доведува до подобар успех? Сметам дека доведува, нормално, затоа што тогаш учиме и да ги проценуваме работите подобро, затоа што самите себе си кога се проценуваме сме секогаш повеќе субјективни. Колку и да го оставите ракописот настрана, не знам, една година да ви биде настрана, сепак кога ќе почнете да го исчитувате, свесни сте дека тоа се зборовите кои што излегле од вас. Од друга страна, кога ги студиме туѓите дела, сме секогаш малку покритични и сметам дека со читањето на други книги, учиме да се оценуваме и себе си, да видиме што функционира во една приказна, што не функционира. Меѓутоа, тука пак, кога читате како автор и како критичар некој својевиден, нели, се губи еден момент, а тоа е да уживате во книгата како што сте знаеле, да уживате порано пред да почнете да се бавите со таа работа. Колку лично тебе ти помага читањето на книгите од поискусните автори? Сметам дека помага затоа што тоа се автори кои што зад себе пред се како луѓе имаат многу поголемо животно искуство, а секако нели имаат и поголемо читателско и писателско искуство. И поради тоа мислам дека треба да се угледуваме на сите тие луѓе, бидејќи имаме многу да научиме од нивните книги и да го скратиме она кое што треба да представува наш пат. Не мораме тој пат да го изодуваме сами, можеме да учиме од останатите. И за среќа сите тие автори се достапни за нели младите да им придат и да ги нели да си поразговараат со нив за собствените и за нивните дела. Така што тоа е еден позитивен аспект од тоа да живеете во мала земја, нели? Така.
каде така. Што може да се дојде во контакт со сите тие автори во денешно време. Е, сега ме интересира, кој прв ги чита книгите на Вера Калин, од кој ќе бидат напишани? Дали некој од твоите, близки, или може би директно кај издавачите идат, или како? Па добро, до сега сум имала две книги, така што не можам да кажам нели тоа дека е практика. Mm-hmm. Генерално, прво ги давам на мајка ми, која што ми е најголемиот критичар. За среќа не ме лаже, не ми вели верче добра. Да. Потоа давам на некои од моите пријатели кои што имаат завршено книжевност, па ете така mm-hmm. малку постручно може да ми ги посочат сите тие дупки кои што ги имам во приказната. И сега планирам од следната книга веќе да почнам да се консултирам токму со некои од авторите mm-hmm. кои што ги споменавме нели од постарите. И на крајот оди тоа кај издавачот. Издавачот ја добива книгата кога веќе горе долу тоа е тоа. Mm-hmm. Нема што да се смени. Првиот роман, Бездумникот со златен часовник, интересен и контрадикторен наслов можам да кажам, со оглед дека бездумник е, а златен часовник, значи самиот наслов го носи сето тоа во себе и привлекува да ја земете книгата и видите што е тоа што носи таа со себе. Но, ете за оние кои што се уште може би не стигнале да прочитат во кратки црти со што ќе се сретнат овде. Бездумникот со златен часовник е современ роман со трилер елементи. Се работи за еден бездомник кој што во Скопје во 2027 година, кога е огромна криза во државата, се обидува на било каков начин да се тргне од улицата или од тој негов живот, кој што досогаш го водел и успева преку една случајна средба со еден побогат господин, каде што ќе му го спаси животот, тоа да го постигне. Меѓутоа, тука се поставува прашањето колку чини еден дом и колку гревови тој е подготвен да плати, се разбира дека работите не се онака како што нему му изгледаат. Mm-hmm. И се прикажува ето тој лажен сјај на тамошното општество, на тој живот. Така што читателите ќе можат да видат, да го проследат подемот и падот на овој лик низ овие страници. Сосема доволно, колку само так. Да ги заинтригираме да го земат и да прочитат. Од ова ја што го слушнав, секако дека интересен роман е во секој случај. Тој дочека неколку изданија чина. Така, да. Сега го подготвуваме четвртото. Така, да. При краја со тиражот. Има уште 50-ти, примероци, така нешто. А релативно за кратко време? Па за кратко време, со оглед на тоа што живееме во Македонија, каде што нели имаме ограничен потенцијал на куповна моќ, да речеме, судејќи според останатите книги, прилично за кратко се распродаде и јас сум многу задоволна од приемот кој што го дочека, бидејќи е прва книга. Меѓутоа се надевам дека со секоја следна ќе дочекувам уште поголем прием, затоа што уште попозитивни критики, затоа што најстрашното што може да му се случи на еден писател е да остана запаметен по првата книга. Така, обично се памтат по првата книга и секогаш постои тука товарот, предпоставувам дека следната треба да биде уште подобра. Да, да, меѓутоа тоа самото од себе пак е и возбудливо и ве тера да се предизвикате да се надминете, да надминете она верзија од себе си која што сте дале претходно. Дали ќе се задржиш на стилот на пишување како во првата или може би ќе смениш нешто? Генерално ги пишувам приказните кои што сакам да ги читам, така што мислам дека ќе го задржам. Може би сега што е актуелно? Верувам дека трендовите не може во целост да се следат, бидејќи додека да се обидете да ги проследите, тие ќе поминат, затоа што за една книга да се издаде треба подолг временски период. Да речеме дека следната, ако излезе за 2 години, веројатно тоа што во моментов се чита, тогаш нема да се чита. Така што сметам дека треба да си останеме верни на себе си и на она што сакаме ние да го раскажеме и кажеме и пренесеме. Следната книга конкретно е психолошки роман. Кима сличности со првата, втората, бидејќи е расказен или е само под тонот и атмосферата слична. Меѓутоа, третата сметам дека ќе биде најдобра до сега. Ќе видиме како ќе испадне. Така, Бездумникот, да се вратам на него, доживеа и превод на бугарски јазик. Да. И сега, зошто токму бугарски, зошто не српски, зошто не англиски, не знам. Од каде произлезе сега токму за бугарскиот пазар да биде наменета? Така излезе. Неколку дена по промоцијата на Бездумникот се случи да отидеме неколку автори од Македонија во Бугарија, да се сретнеме со бугарски издавачи. Ете, еден од тие издавачи пројави интерес да ја земе книгата, да види од прилика за што се работи.
И така на таа средба се случи да го подпишеме договорот, така што тоа се случи прилично брзо. Тоа се случува многу ретко на тој начин, особено кога се работи за авторите оваа земја, бидејќи сме ограничени јазично пред се, а е многу мала територијата. По Бездомникот со Златен часовник следува 13 раскази во склопени во Ловци на светулки. Така, да. Тука се раскази. Раскази. Зошто раскази? Генерално на книжевната сцена влегов со раскази. Тоа беше 2013 година, ми се чини. Да, 2013 на конкурсот на Нова Македонија, еден од моите раскази беше добитен. Ја доби првата награда, потоа следната година уште еден расказ доби Живко Чинго. И ете така, тоа беше влезот во тие книжевни води. Тоа го направив, мислам, сакав да учествувам на тие конкурси, пред се затоа што мислев дека тоа е начин за читателската јавност да дознае за мене, за да можам потоа да го пласирам мојот роман. И веќе дома имав неколку раскази и си реков зашто да не направам еден мост до следниот роман. Дали тие се поврзани меѓу себе или секој расказ е сам за себе? Не, секој расказ е сам за себе. Она која што ги поврзува е таа атмосфера и она надеж во која што ја бркаат сите од ликовите во расказите, која што се обидуваат да ја уловат и покрај тоа на околностите со кои што се сретнуваат во секојдневието, кои што не се баш најдобри, како што и секогаш е во приказните, бидејќи приказните се инспиративни само оној пат кога ликовите премостуваат одредени тешкоти и кога го инспирираат и читателот да ги премости тешкотиите со кои што тој се сретнува во собствениот живот. Во некој од расказите кои што можев да ги прочитам, така, беше дека се исполнети со многу емоции, да, со многу зборови, со украси многу, така, за да таа приказна добие на тежина. Јас сакам да пишувам украсени реченици, тоа е она по која што си го препознавам собствениот глас, ето така некако го најдов и користам прилично архаизми и кованици. Меѓутоа, она е тоа кое што излегува од мене и мислам дека така приказните кои што ги раскажувам стануваат поблиски, потопли за читателот. Разликата меѓу расказите и романот е тоа што расказите се малку по-наративни, меѓутоа тоа е затоа што едноставно таа форма, тие десетина страници во кои што таа приказна е раскажана во еден расказ, е тоа што ви го дозволува. Така што до сега, оние кои што ја прочитаа и Бездомникот и Ловци на светулки, и двете им се допадна, меѓутоа секако дека постојат одредени разлики. Срекна сум што им се допадна, бидејќи бев малку скептична околу тоа дали оние кои што се навикнати на приказница која што ја раскажа во Бездомникот, би се привикнале на овој начин, на така побавно, понаративно раскажување, меѓутоа доста позитивни критики случно. Но токму градењето на собствениот стил на пишување те прави да бидеш уникатна. Така, да. Нели, тоа е убавината на авторот, да се истакне во нешто уникатно како што ти успеа, и така привлече позитивни критики кон читателите и едноставно мислам дека те обожаваат веќе со овие две книги, а третата не знам што ќе биде. Ќе видиме. Ќе видиме понатаму како ќе се одвива, сепак расказите мене во моментов ми се помили за тоа што излегува од Вера Калин, која што прво се преименував, нели? Така, да, ова е веќе псевдоним кој што така, понатака ќе се подпишуваш, предпоставувам. Да, и новото издание на Бездомникот ќе се излезе под тој псевдоним. Меѓутоа излегува една верзија од мене која што од пред некое време, а не е толку далечна колку што е онаа верзија која што ја создаваше Бездомникот. И преку овие раскази сметам дека повеќе се пронајдов себеси, бидејќи ги пишував кога и јас самата бев на одреден крстопат во животот, нели, со сите тие одлуки кои што требаше да ги направам. Исто како и овие ликови, се обидов да најдам среќата во моето секојдневие. Имаш ли некакви информации или некакви сознанија, која возрастна група на читатели повеќе те читаат? Па, токму пред некое време зборувавме со представниците од мојата издавачка куќа. Генерално тоа се читатели над 35 години, таа читателска група. Секако ме читаат и помладите, ама она што го забележав, а што е многу интересно, е тоа што моите колеги и моите пријатели доаѓаа на промоциите, ги купуваа моите книги, а потоа нивните родители ги читаа. И тоа многу ме радува, бидејќи јас сакав да пишувам приказни за таа возрастна група.
Секако дека тие се нели приемчиви за сите, меѓутоа да, така се случило тие луѓе повеќе да ме читаат. Многумина ги користат социјалните мрежи, конкретно да испромовираат нешто, да објават нешто ново, да најават нешто ново. Дали и со тебе беше тако случај? Дали низ социјалните мрежи проба да го опипаш пулсот на читателската публика со објавување на некои делови твојот? Јас постојано објавувам делови од книгите и слики од книгите, нели, слики од промоциите и така натаму, и секако сите слики кои што читателите ми ги праќаат. Секако си имаме своја фан страница и сето тоа, но она што мене многу ме радува е тоа што прво се представив како автор на роман, а потоа станав, нели, си ја направив страницата на Facebook и сето тоа, бидејќи она од која што сакав да избегам е тоа да бидам само ете така да наречам Facebook писател. Бидејќи сметам дека колку што има позитивно во тоа да бидете присутни на Facebook, толку има и негативна страна, затоа што ние сме генерација на кликачи и многу луѓе едноставно само ги лайкнуваат вашите текстови, а потоа не се појавуваат и не ја читаат вистински приказната, тоа не се вашите вистински читатели. И се плашев тоа да не биде така, да не ме запознаваат читателите само по одредени извадоци, бидејќи така не може целосно да доживеат приказната и она што сакам да го раскажам. И се плашев да не ги поистоветуваат статусите мои лични со она што јас го раскажувам. Бидејќи личниот живот е едно, од друга страна приказните кои што, значи, авторот и мојата биографија се сусама различни работи. Така што многу ме радува тоа што успеав да го избегнам некако тоа. Не знаев како ќе го постигнам тоа, ама ете, се случи да пред се ме препознаваат по книгите, а не по ликот кој што го представувам на Facebook. Убавата енергија која што ја пренесе на читателите доби една своја вредност и тежина, а тоа е дека си одбрана за најчитан автор за 2016 година. Каков показател беше ова за тебе? Дали тоа беше показател дека си направиот пат, дека си успеала да го погодиш вкусот на публиката и воедно дали ти беше потик за да продолжиш и понатака така, дури ете да се надминеш себе си? Тоа е пред се многу возбудливо затоа што сметам дека, мислам, сум земала до сега неколку награди, но еве ова ми е конкретно сега најдрагата награда, бидејќи доаѓа токму од оние за кои што таа приказна, овие мои приказни се наменети, а тоа се читателите. Бидејќи приказните и ликовите оживуваат само во очите на читателот и не живеат додека ви стојат затворени во фиока или дури да се издадат, а никој не ги прочита, тоа не постојат. Така што тоа што ете толку многу ме прифатиле, неизмерно ме радува, меѓутоа од своја страна па и представува еден или товар за понатаму да го следите тоа темпо. И сметам дека не треба, знаете, постои една можност, а тоа е да сметате дека ова е вашиот максимум како автор. Јас се надавам дека тоа ќе го надминам и ќе се обидам да се надминам себе си и своите претходни дела во сите следни. Може би и потик за да се биде подобар, пред се да се одржи тоа ниво на допадливост кон читателите, но и ета потик за понатака да си се надминете себе си, да напишете уште подобро и уште подобро во иднина. Нешто спомнавме за иднината кога сме ке иднината, дека во подготовка и третиот роман кој што кога може да го очекуваме? Има ли некакви такви рокови до тогаш ќе го напишам или ќе остане договаравме, простор да ти биде? Ние се договаравме тоа да биде некаде октомври годинава, ама со креативността никогаш нема, не се знае точно, така што ќе видиме како ќе испадне. Приказната ја имам, веќе е почната и веќе поголем дел од страниците ете така летна зад мене, ама ќе видиме како тоа ќе се одвива. Како пишува Вера Калин? Дали сте којдневно, дали само инспирација кој ќе дојде, дали инспирацијата доаѓа на различни места во различно време? Кога пишувате роман, кога пишувате подолги дела, тоа мора да биде секојдневно и тоа е една рутинска работа. Секогаш велам дека пишувањето не е така романтично како што сите го замислуваме, го гледаме на филмовите или нели си имаме во главата дека е. Тоа е работа како и секоја друга, мора да седнете и да се натерате да работите кога не ви се работи, затоа што најчесто не ви се пишува во моментот. Инспирацијата доаѓа од како ќе седнете да ги напишете првите зборови. Но мора да се изборите со себе си да седнете и да ги напишете. И така, кога ја знаете приказната, веќе се останато самото по себе си тече и може да го правите тоа секојдневно. Проблемот настанува кога не знаете каде понатаму и што понатаму. А се случува ли таква блокада да едноставно не знам како понатака? Нормално дека се случува и тогаш едноставно мора да го ставите ракописот настрана или пак да работите на друг дел кој што веќе ви е познат, па тие дупки самите по себе ќе се пополнат некако.
дали може во Македонија да се живее само од пишување книги? Какво ни е поднебјето, еве, во контакт си со поискусни автори, што се подолго може би на нашата сцена, или пак зависи од автор до автор? Зависи од автор до автор. Не може да живеете само од пишување, тоа дефинитивно, затоа што токму тоа што го споменав, имаме ограничена куповна моќ, имаме ограничен број на читатели. Дури да ве купат максимум луѓе, сепак издавате на 2-3 години, така што не можете само тоа да преживувате. Се разбира, тоа е можно доколку имате преводи на страна, доколку сте прилично успешен на страна, за тоа здравје ќе видиме. Сега за сега, тоа знанијата кои што ги имам, сите автори кои што пишуваат во Македонија, пишуваат чисто заради задоволството кое што пишувањето им го предизвикува, и сите тие коментари од читателите. Ја имам таа среќа да заработувам јас од моите книги. Тоа, за жал, не е случај со сите. Но пак од случај до случај. И сега не се знае патот како ќе ги наведе. Да, дури во една издавачка куќа, мислам, секој автор различно си е, нели, се има поставено, и различно и неговите книги доживуваат прием кај читателите, така што не постојат правила. Но важен е маркетингот, мора да спомнеме, важен е маркетингот во ова денешно време. Да, сметам дека, бидејќи јас сум економист пред се, завршив економски, така што јас уште кога ја создадов книгата, знаев дека кога мојата работа како писател на таа книга завршува, почнува мојата работа како промотор на истата. И едноставно најдов на одредено разбирање од мојата издавачка куќа, дека мораме оваа книга да направиме достапна за читателите. Бидејќи што ако читателот не знае дека книгата воопшто не постои? Постојат толку многу убави приказни за кои што не е свесна јавноста читателска дека се напишани од македонски автори, и тоа за мене е најтажното што може да се случи. Така што ние правиме се од себе да им ја дадеме информацијата на читателите дека таа книга е тука, па понатаму што тие ќе направат со таа информација е нивна работа. Така. И уште едно прашање сосема за крај. Што прави Вера Калин во слободното време, ако воопшто го имаш? Секако има слободно време, денот трае 24 часа, сега до тоа како ќе си го испланирате. Ете, сакам да прочитам добра книга, сакам да изгледам добар филм. Сега сум воодушевена од новиот факултет на компаративна книжевност, се запишав. Само да спомнам, ова е втор факултет на кој што се запишала, така? Да, и така се пронедов овде, затоа што ова е тоа што сакам да го правам, и одам на предавањата и ги слушам тие предавања, затоа што тоа е навистина мојата голема желба. Патувам доста, сметам дека патувањата ни го шират види кои ти направат некои верзии, ја некако не челичат, не менуваат и не оформуваат. Пред патувањата јас бев целосно различна личност. Пред да ги запознавам сите тие луѓе пред се на тие патувања, и многу ми е важно да комуницирам со луѓето. Луѓето се едноставно мојата љубов и мојата страст. И мислам дека пишувањето, љубовта кон пишувањето доаѓа од таа љубов кон луѓето и кон комуникацијата, бидејќи јас сакам да раскажувам за животите и сакам да слушам и да учествувам во животите на другите луѓе. Сосем убав крај за ова наше денешно интервју. Ти благодарам што беше дел од 24 интервју. Благодарам на поканата.